Голем хуманитарен концерт за помош на жителите во поплавените подрачја во Република Македонија. Настапуваат Камелеон, Ѓоко Данески, Да Бекдор Бенд, Дамјан Печиновски, Бетис Бупс, Романса, Стрит Спирит, Наталија Илиовска и Ирма Гогова. Влез 100 денари. Центар за култура Григор Паличев, Охрид, недела 8 февруари, почеток 20 часот. Да бидеме хумани. Медиумски покровител, Регионална телевизија О2.